modernite vremenja barat moderne struke. Od 2006. Godina Srednjo stručno opštinsko učilište Moša Pijade je uvedo elektrotehničkata struka, potočno sledeći go pazarot na trud se uvedo profilot kompjuterski tehničar za автоматика и информатика. А праксата учениците започнува во втората година, учебна, и поделена е спрема содржините на практичната настава е соодветна на теоријата која што се изучува по теоретските предмети. Втора и трета година повеќе се осврнати кон електротехниката и електрониката, додека четврта година претежно е компјутерската техника, биос и контролерите и делот тоа е Делфи. Училиштето располага со кабинет за практична настава, имаме неколку кабинети, тука во подрачното имаме еден кабинет за електротехника и електроника. Проментин јеми на оране на симит практик, кон зан се калмонци ќе дежвилуен оране на симит практик. Кабинет јаш и паисур ме мијете баш ко горе, тука филуар преј стабилизаторове да тензионит, осцилоскопове тендришам, ќе јан еден на прапа вијен кој ќе шифни, ќе ми плака електронике, компонент електронике, транзистор të ndryshëm, индикатор, штат сегментеш, лед диода dhe gjitha pajisjet e nevojshme për zhvillim normal të mësimit praktik në qendrën tonë. Përveç mësimit teorik, kemi edhe mësimin praktik i cili mbahet në shkollën tonë, kabinetin e elektroteknikës dhe automatikës. Работим на диагностика на хардвер, поточно диагностицираме проблемите кај компјутери, преинсталираме оперативни системи. Во наставно, во истиот дел, работиме на веб страни и подобрите ученици можат да работат на Лего робот, кој го имаме тука во училиштето, можат да го програмираат, како и да работат на него проектни задачи. Предходната група имаше задача да направи диагноза на овој компјутер, а нашата задача е да инсталираме оперативен систем Ubuntu и наредниот час треба да го презентираме пред другите. А компјутерот која што го добивме е солиден, значи го добивме функционално исправно напојување. Напојувањето е сменето, направен е тест, имаха да тест за рамот и за хард дискот меморијата, не е пронајдена никаква грешка. Инсталирувавме се моментално Windows 7. Солидна работа, се нареден чекор што треба да направиме да најдемо солидни драйвери за него, оригинално драйверите и компјутерот може да се користи. Мисими практик на мокуада да туре 2 витеве, аш и првајцуар дикунди те трада прачинт е програмит на симуот, на тан бренда јавас, на зан сите витит те трет, кан мун син на кът кабинет ќе ти жвилен активитетет те вета на джашт пор сим практик, дарса на витин е 4, на зан сите витит 4, кан мун син ќе ти жвилен ти риси ни урите вета, ти прсоси ни урите вета, на куадар те 7 пор вето мисимит практик. Mendoj se aftësitë që kemi fituar në këtë shkollë do na ndihmojnë për korapjen e ndonjë biznesi privat dhe për ndonjë punë profesionale. Osim kako profesor po stručni elektrotehnički predmeti, ja se javljam tu kako realizator na von nastavne aktivnosti koji ga održavamo sto maketonska i albanska nastava. Znači von nastavnite aktivnosti se održavaju 3 pati nedeljno, preko фотосекција, музички секции, јас и другите, етно секции, нансен спорт клуб. Јо по дефашту ја го симбеле на школа не месме да интегруар на шатин прелюбишт. Деца и кога катер паралеле, ди шиптаре ве ти Македоне, што ќе мундоиме дјат кемим сим да интегруар, што ќе им бавим паралеле тиан да башкуар. Aktivitetet mësimore të cilat realizohen në shkollon tonë normal janë mërëmi me sportet të ndryshme, gjërësisht më konkret me futbol, basketbol, volejbol, ping-pong e kështu mëra. Mendoj se sporti është mënirë me mirë për të shoqëruar, për të luajtur bashkë, pa marë parasisht nacionalitetit apo janë shqiptar apo janë Maqedonë. Kështu në themi me një fjallë është një formë që i bashkon njerësi. Në që pokraj образовниот дел и овој во наставниот дел во ово училиште, карактеристика е што многу често се одржуваат и ученички екскурзии. Децата покажуваат многу поголемо дружење, поголема соработка, стекнати се поголеми вештини,
многу заедно поголемо комуницирање и се надеваме дека се ова ќе им помогне во понатамошниот живот и искуство, понатамошната работа или описот на тоа кој е понатамо. Претходно пред да дојдам во училиштето познавав само еден од моите сученици од албанска националност, но сега, веќе по минати 4 години, се знаеме сите добро со нашите ученици. Со тоа што се запознаваме со културата, исто така ние ги прославуваме и празниците, например, како Байрам, ние го запознаваме како другата заедница го прославува, тие се запознава со нашите поголеми празници, како што се Божич, Великден. Често на часовите по физичко, ние знаеме да играме заедно футбол, кошарка, и често знаеме да се собереме заедно, кога ќе донесе нашиот соученик китарата, знаеме да пееме некои песни заедно, да имаме забавен настанок. И понатаму што може да очекуваат нашите ученици е да го продолжат образованието во стройните факултети, кои се сега во тренд, како и да работат на позиции сервисер за компјутери, IT менеджери, продавници од областта на техниката, одржувачи на мрежи и така натаму.